na našето обраќање на овој закон, односно на причините зашто тој не треба да биде изгласан. Меѓутоа, нели сето тоа е дел од еден процес со кој што систематски, сега и забрзано, се оди кон конечно затворање на македонското прашање, кое што некој ни го отворил без наша волја, без да не праша, и исто на таков начин ќе ни го затвори, со тоа за да не упокои еднаш за секогаш. Меѓутоа, ние сме овдека, нема никогаш да се предадеме, нема да признаеме никаква капитулација, никаква ништење на македонскиот народ и македонската држава. Ова не е национализам, ова не е само гол патриотизам, ова е родолюбие, ова е љубов спрема нашата мајка Македонија, која што те тера да заплачеш, која што не те остава да спиеш мирно, која што не доведе овдека да застанеме и да го кренеме нашиот глас. Сега сакам само да напоменам, ова што се случува и што се прави на Македонија е единствен, уникатен пример во светот. Обично сите што спроведуваат некакви практики или реформи во некои институции во системот, обично користат веќе потврдени или проверени, докажани практики во светот. Како може нам да ни наметнуваат нешто што никаде не е спроведено, што никаде не е потврдено, дека функционира и дека ќе биде во прилог и за добро, наше добро и на македонскиот народ и на македонската држава. Тоа нека го преиспитаат сите тие кои што ги поддржуваат таквите непринципиелни политики и уцени притисоци на еден народ да се самоукине. Од друга страна, кога ги гледаме сите тие дебати и анализирање на самиот закон, дали бил противуставен, дали бил уставен и разните членови, значи, ние треба да ја прошириме сликата. Не се држиме само на таа законска регулатива, туку треба да се види позадината, зошто сето тоа се прави, зошто се става во некакви форми кои што ќе можат преку институциите да играат по нашиот идентитет и по нашиот суверенитет. Тоа нема да го дозволиме. Никогаш повеќе и сега денес натаму да бидеме уште побројни за да покажеме дека не се согласуваме и не ги прифаќаме. Благодарам.